ако погледнете одблизу, може да видите и двајца джентлмени како држат меч и трозамец на влезот од театарот на Хатчингтон. Со ова ја завршуваме турата. Ви благодарам, Карла, за ова убава тура. Деца, тоа е се за денес. Сега можете да си одите дома, се гледаме утре. Ајде, во паркот, сакам да си играм истражувачи. Господјо Карла, што представува овој пергамент? Тоа е само обично мемло со на парча хартија. Да, ајде да одиме. Тоа не е каква било хартија, Пиера. Овој пергамент е срцето на најмистериозната легенда во Хатчингтон. Легенда? Легенда? Да. Пергаментот посочува на местото каде што Квак, Патко Брадестиот, најголемиот пират на сите времења го сокрзнува. Богатство! Богатство? Тоа е музика за моите уши. За жал, деца, се што е запишано на пергаментот е загадка која никој никогаш не е одгатнал. Никогаш? Никогаш. А одговорот на загадката ќе остане тајна за секогаш. Штета. Би било прекрасно да се пронајде богатството и да се изложи овде во музеот. Тоа не е фер. Загадката не е ништо за нас ако ги трудиме нашите умови. Ќе ја решиме и ќе го откриеме богатството. Тоа е одлична идеја, Валеријано. Лов на богатство. Пиеро, го носиш ли твојот фотоапарат? Секако, Калимеро, ја имам сета опрема потребна за еден голем истражувач. Ќе видиме кој прв ќе го најде богатството. На десно, Пиеро. Не, другото десно. Поблизу. Правам се што можам. Не мрдај. Побрзо, не си лесен. Готово. Вау, гледајте. Не очекував овде да го најдам символот на Да Винчи. Која е поврзаноста меѓу мојот прадедо и Квак Патко Брадестиот? Може би тоа значи дека Да Винчи ја напишал загадката. Тогаш мораме да ја откриеме. Еј, Болди, додај ја топката. Не смееме да дозволиме јајце главиот и неговите предувести пријатели први да го најдат богатството. Во право си. Шака, срце и стапало. Тие символи мора да го покажуваат точното место каде што можеме да го најдеме богатството. Се што слушаме само бла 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 бла. Шака, срце, стапало. Пиеро, ти си гени. Јас? Но што реков? Погледнете она му, исто е како шака, срце, стопало, само како статуата. Го видов кога Пиеро направи неговата смешна поза. Него дека ќе бидете изгубени без мене. Но, каде е богатството? Сигурно има некаде сокриена трага. Има некој лист со нешто напишано на него. Но тешко е да се чита со овој двоглед. Премали сме. Нема проблем, доаѓа тешката артилерија. Ги стабилизирам пропелерите. Мануелно управувам. Целта е зумирана. Кажете здраво на нашата трага. Дај ми да видам. За сега е се благодарение на мене. Чекај, Пиеро. Богатството е наше. О, не, зајковците, брзо. Еј, вратете ни го нашиот контролер. Кој си го најде негово е? Кој губи има право да се лути? Се гледаме, пилци. Мораме да ги стигнеме, брзо, нашите велосипеди. Капитанот Пиеро, кралот на пиратите, во напад. Ајде, наваму ќе им го пресечеме патот. Извини. Активирај блокада на патот. Хоп, врати ми го контролерот. И го имам. И кој е крал на пиратите? Добро фаќање, Пиеро. Изведете ме од овде, изведете ме од овде. Погледнете го она, има уште еден символ на Да Винчи. Тоа е нова трага. Помеѓу мечот и трозабецот во театарот, нека свири музика. Трозабец и меч? Каде сум го слушнал тоа предходно?
Знам, утрово Карла ни покажа вазна со двајца луѓе на неа. Едниот имаше трозабец, а другиот меч. Но каква е врската помеѓу вазната и театарот? Се сеќавате? Карла исто така кажа дека истиот цртеж од вазната ќе го најде на навлезот од театарот. Брзо, во театарот! Меч, трозабец, точно е тоа! Погледнете! Изгледа како нешто да е запишано тука, но не можам да видам ништо со сета оваа прашина. Вау! Повторно символот на Довинчи! Име и музичка композиција, мораме да ја запишеме. Нема потреба! Ла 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 ла. На вистина знаеш да читаш ноти. Присила, фантастична си. Еј, дечки, ако мојот прапрадедо оставил музичка композиција како трага, се обложувам дека тоа е затоа што мора да ја свириме на органата. Брзо, кон воденицата! Патувањата на Довинчи ни светот. Том трети. Откритието на загубената галија на Квак под Коврадестиот. Што е тоа? Печат со символот на Довинчи. Со дупка во средина. Чудно, има две шаки како на часовник. Погледнете ја книгата, има нова загадка. Направете еден чекор во музејот, како да се прикрадувате. Потоа дзирнете низ клучалката, а во согласност со мојот знак, сметајте дека можете да го задржите богатството. Значи дека богатството е за нас. Речи си сме таму, дечки, немаме време за губење. Ајде во музејот. Тоа е јајцеглавиот со неговите пријатели. Не ги спуштете од вид. Застанете! Пораката велеше еден чекор во музеот. А потоа дзирнете низ клучалката. Клучалката мора да е она од печатот на Довинчи. Тоа е часовник. Вау! Да, загадката вели, ако сте во согласност со мојот знак, мора да е поврзано со часовникот, она му! Има уште еден символ на Довинчи на нишалото. Пиеро, помогни ми, морам да го видам часовникот одблизу. Еј, полека, главата не ми е трамболина, знаеш. Изгледа како да има дупка во него. Како да му фали дел. Но може би, ако... Што правите, деца? Мислам дека овој печат е делот кој не достигот часовникот, господја Карла. Наистина, Калимеро. Оу, господи, може би се во право да се обидеме. Мислам дека часовникот е навистина расипан. Добар обид, јајцеглав. Откри дека ти е време за ужина. Не е време за ужина. О, да, време е. Господја Карла, можете ли да ме кренете поблизу до часовникот, ве молам? Не можам да си одиме од овде. Значи, сето тоа джабе го правевме. Богатството! Богатството! Богатството!
богатството на квак, паткобрадестиот, оставено во наследство на музејот. Подпис да Винчи. Деца, ова е прекрасно, ви благодарам. Да Винчи би бил многу горд да знае дека вие откривте каде е скриено богатството. Со наша помош се разбира. Сигуваш? Ето си се направив јас сам. Па што, во право сум, знаеш?